Добро вечер, јас сум Горан Теменугов, вие гледате економски магазин на Алсат. Знаете, за 5 дена доаѓа новата година. Вообичаено се прави математиката како поминавме во оваа 2018 и што можеме да очекуваме во 2019. Бидејќи реалноста не натера да не веруваме во вистинскиот Дедо Мраз, отика и нас политичарите ја презедоа неговата улога дека можат да исполнат секоја желба на нас граѓаните. Во емисијава власта и опозицијата ќе си кажат што имаат за ова и за наредната година. Ќе го видиме и ставот на Стопанската комора на Северозападна Македонија за економијата. Но во студиово ќе проанализираме дали оценките и очекувањата на политичарите се типично нереални или сепак почнале да бидат пореални. Добро вечер им велам на двајцата Маријановци, на двајцата економисти, на господинот Маријан Петрески и на господинот Маријан Николов. Добре дојдовте. Добре. Хајде, блиц прашање пред првата пауза. Значи, 2018 како ја оценувате, господине Николов? Дали е добра, лоша? Ако е лоша, дали очекувате дека 2019 ќе биде подобра? И дали оваа очекување за подобра наредна година се темели на предусловите што ќе создава владата за подобра економија или едноставно затоа што оваа 2018 беше толку лоша што и малце да поработат во 2019 ќе ни биде подобра? Вие најавивте нели дека Дедо Мраз има тука во приказнава, но сепак мислам дека се работи повеќе за фактот на тоа дека 2018 година беше година на кризен менеджмент. Значи и во областа на економијата се управуваше како да се управуваат одредени кризи. Затоа што покрај управувањето на кризите се појави еден јас помеѓу она што има амбиции новата влада да направи, можностите кои што ги има административниот капацитет на јавната администрација, очекувањата и крајните резултати. Значи овде во тој дел во 2018 година имаше голем јас. Очекувањата не беа исполнети, повеќе ќе збориме за тоа, например во делот на даношната политика, во делот на она што значи оттргнување на главното влијание на државата на пазарите, консолидирање на нерамнотежите кои што се јавуваат во македонската економија и тоа е отцртано во волуменот на буџетот на Република Македонија, значи дека ќе се продолжат главните системски правци кои што беа поставени во последните години продолжуваат и во 2019 година. Очекувам силно влијание во 2019 година на државата преку буџетот. Субвенционирањето и интервенциите на пазарот веќе стануваат трајна определба на политичките елити. Значи, тие на тоа не гледаат само како транзициона мерка за да може да се менаџираат одредени пазарни неуспеси, туку го третираат како трајна определба под притисок и на бизнис секторот, кој што успеа да воведи една девијација во пазарната економија со тоа што поставија свое столче во владата на Република Македонија. Да заклучам, значи, поради тоа не очекувам дека ќе има некои драматични разлики 2019 година со 2018 година. 2019 година едноставно ќе биде огледало пресликано на 2018 година. Добро, оптимизмот владе кај владата дека ќе биде подобра. Господине Петрески, вие дали сте оптимист или песимист за 2019 година? Па јас сакам да бидам оптимист. Иако она што го гледавме во 2018 година беше целосна потиснатост на економските прашања под политичките прашања, надворешно политичките, главното политичко прашање. Дури ако сакаме да зборуваме што се случуваше на економски план во 2018 година, се случуваа главно политики или најави за политики кои главно генерираа неизвестност во економијата и на таков начин го продлабочуваа, би рекол, оно и јас помеѓу очекувањата и резултатите за кои што зборуваше господинот Николов. За да може 2019 да ја дочекаме со некој поголем оптимизам во делот на економијата, првенствено мислам дека е неопходна стабилизација на тие очекувања.
значи амбиентот за стопанисување во неширока смисла на зборот, не само гледано како фирма, туку и генерално амбиентот во кој што живеат граѓаните, мислам дека треба да стане првенствено поизвесен, а потоа да зборуваме за испорачување некакви резултати. Мислам дека во целиот овој период во кој што е владата, таа веќе не е нова, нели година и пол, она што некако остана се уште да лебди како нејасно е прво економската визија, која што ако речеме дека можеби на некој начин дефинирана во програмата на владата со оној раст кој што во моментов се уште изгледа само како среднорочен од 5% годишно економски раст, тогаш останува прашањето како таа цел ќе се постигне. Тоа не успеа владата, мислам, да го искомуницира доволно јасно. Од една страна се зборува за политики кои што ќе значат зголемување на колачот преку извоз, инвестиции и така натаму, а од друга страна пак неизвестноста која што главно постоеше во делот на фискалната политика произлегуваше од намерата во таа приказна се протне приказната за улогата на редистрибуцијата и еднаквоста во општеството. И сега на крајот на годината и со донесувањето на законот за данок на личен доход, некако мислам дека почнува да преовладува таа матрица во која што овие редистрибутивни функции стануваат некако поважни од политиките кои што ќе значат зголемување на колачот преку инвестиции и извоз. Зошто тогаш сте оптимист? Не, јас реков сакам да бидам оптимист. Не реков дека сум оптимист. Мислам дека сакам да го дефинираме, има разлика. Видете, владата и премиерот кажа дека 2019 ќе биде економска година. Јас сакам да верувам дека тоа ќе биде така и да речеме дека од тука црпаме една линија на оптимизам, но повторно и да биде економска година треба подетално да ни објаснат што тоа конкретно значи и како тоа ќе испорача некој проектиран краткорочен 3,2 за година или долгорочен 5%. Тука ќе прекинеме, време е за првата пауза, за првите реклами, после рекламите се враќаме во студиово, ќе видиме што вика власта, што вика опозицијата, па ќе коментираме од економистите. Време е за првите реклами.
Во студиово се економистите Маријан Петревски и Маријан Николов. Пред да дадеме оценка за 2018 и да зборуваме за опасностите во 2019 година, економските опасности, еве што велат политичарите. Да ги видиме. Како ја коментирате 2018 година на економски план? 2018 година беше година на стабилизација на државата во сите сфери. Политичките теми беа премногу јаки, премногу доминантни и така некако медиумски економијата беше во втор план, меѓутоа таа не беше во втор план и во делот на работењето. И ние мораме да се подсетиме сите од каде ја земавме македонската економија во 2017 година. Ја земавме од минус 1,7%. Во првиот квартал таа беше нула, но пред се само заради градежништвото, додека веќе во вториот и третиот квартал политиките кои што ги правевме за стабилизација на економијата дадоа резултат и таму значи порастот на бруто домашниот производ е веќе над 3%. Очекувам во четвртиот квартал тоа да биде и повеќе. Практично, значи, сакам само да кажам неколку работи. Го донесовме комплетна индустријска политика преку програмата, значи, за поддршка на индустријата во Република Македонија и една нетранспарентна програма ја заменивме со апсолутно транспарентна програма која ќе ги опфаќа сите, значи и македонски и странски компании. Во делот на индустријата малце медиумски беше покриено дека во моментот се градат 16 фабрики на странски директни инвестиции, но тие фабрики не се такви кои што запослуваат по 6000 луѓе кои што веќе во Македонија ги нема и тоа даваат плата значи по 150-200 евра. Напротив, сега се тоа инвестиции кои што ќе запослуваат по 300, 400, 500 луѓе, меѓутоа 100-150 од тие ќе бидат високо едуциран кадар со високи плати, така тоа е начинот да ги задржиме младите луѓе во Република Македонија. Малце кои и малце се покри во медиумите дека се донесе новиот закон за енергетика, дека се реши проблемот со ефтината тарифа, дека се реши проблемот со еден голем индустријски капацитет во Република Македонија, тоа е ФЕНИ кој што сите забораваме дека беше намерачен и требаше да пропадне, а не пропадна. Дека еве се обидуваме и мислам дека ќе успееме да го рестартираме Југохром, значи дека во енергетиката отворивме еден нов простор за инвестиции во обновливите извори на електрична енергија кои што ќе ги зборуваме за 2019 година и тие ќе се реализираат. Значи мислам дека многу се направи на економски план, но она што е најважно и мислам дека треба да го подвлечеме како еден од најголемите работи во економијата која што се случи, а тоа е дека бруто домашниот производ растеше како резултат на реалната економија, а не на државните проекти. Оваа година владата не успеа да го достигне потенцијалот на македонската економија од аспект на економскиот растеж кој што изнесува некаде околу 4%, иако проекциите беа за повисок раст, дури од 5%. Се покажа дека има слаб капацитет за спроведување и на реформи, за спроведување на политики. Најдобар показател за тоа е реализацијата на капиталните инвестиции која што јавноста веќе ја оцени како катастрофална. Имено не се оствари она очекување дека со промената на власта ќе дојде до заживување на економската активност заради зголемен оптимизам, заради подобрена политичка состојба. Ситуации кои што ние сме ги имале, например, во 2007 година, годината прва по промената на власта, 2006 година, кога стапките на раст беа значително повисоки, оптимизмот беше значително повисок и така натаму. Се една лоша година на економски план, каде што дури економијата по признавање на самата влада не беше во фокусот на владата. Ние сме задоволни од 2018 година. Зошто? Бидејќи во 2018 година растеа платите многу посилно од претходните години. И исто така стапката на невработеност беше намалена и таа е сега 20,8%, се врати довербата на инвеститорите, имавме највисоко ниво на странски директни инвестиции во споредба со претходните години, исто така извозот беше со двоцифрена стапка на раст. Сето ова укажува дека економијата започна да се движи во добра и во позитивна насока. Ние како Министерство за финансии сме задоволни од реформите кои што ги правевме, бидејќи изминатава година ја одбележаа 10 крупни реформи во полето на јавните финансии. Кои се вашите очекувања, каква ќе биде економијата на Македонија во следната 2019 година?
2019 година не само согласно моите очекувања, него во економијата вие не можете да работите само на очекувања. Треба да работите на прецизна математика и прецизни планови. Значи, ако земете кои се генераторите на бруто домашниот производ и ако растот на бруто домашниот производ е главниот показател со кој што ние гледаме дали економијата расте, паѓа и кое е здравјето, да речеме, генерално на економијата, во тој случај вие треба да видите кои се основните генератори на тој бруто домашен производ. Значи, генераторите основи во нашата држава, секоја држава е различна, меѓутоа нашите ресурси се такви да во нашата држава тоа е индустријата, земјоделието, градежништвото и трговијата. Тие прават над 60% од бруто домашниот производ. Во некои земји тоа е туризмот, во други земји, не знам, тоа е можеби доминантно земјоделието или доминантна индустрија, така и нас е таква структурата. Тоа значи дека ако ние веќе во 3 од тие гранки и во 2017 имавме сериозен раст, тоа значи дека само ако четвртата гранка ја подобриме, веќе 3% се достигливи и ќе станат повеќе проценти. А тоа точно знаеме како ќе го направиме, бидејќи на крај процентите се само сооднос на апсолутните бројки. И со други зборови, ако сакате вие да го постигнете нивото на градежништвото кое што било со овие проекти од 800 милиона евра што ги кажав, сега да ги направите само во реални проекти истите бројки, вие треба да правите градежна активност од некои 56 милиона евра на месечно ниво. Ако земете во предвид само проектите што се моментално активирани од страна на владата, ако тие се спроведуваат така како што треба, а сега више сите предуслови се остварени, во тој случај, значи, ние веќе имаме само со тие проекти, а тоа се патиштата, еден голем број на патишта се во изградба во моментот како никогаш досега во Република Македонија, значи ќе продолжи да се гради Кичево Охрид, ќе продолжат, значи, да се градат експресните патишта, тоа е Штип Радови, Штип Кочани, од излезот на автопатот кај Куманово према Крива Паланка, од излезот на автопатот кај Градско према Прилеп, понатаму, значи, ќе почне да се гради оваа година веќе конечно Скопје Блаце и така натаму. Железницата, втората фаза, 147 милиона евра, ќе се доградува гасоводот во двата прстена, значи, кои што се предвидени да се завршат, значи, нели, до Гостивар и до Битола. Понатаму ќе се отвори сега уште во јануар тендерска постапка за нов далековод помеѓу Македонија и Албанија, кој што ќе кошта 50 милиона евра. Кога сето тоа ќе го соберете, вие ќе видите дека само тоа ќе даде повеќе од 50 милиона евра, 55 милиона евра, значи, градежна активност на месечно ниво и кога на тоа ќе ја додадете приватната градба, како што се хали овие фабрики што ги споменав, не знам, згради, деловни центри и така натаму, значи ние не врз база на мислење и надеж, него врз база на реални бројки и аргументи очекуваме дека градежништвото ќе се врати на посакуваните бројки. И ако се задржи растот во индустријата, а ќе се задржи заради тоа што се градат нови 16 фабрики и сите останати најавуваат зголемен приход и физички обем, значи тогаш веќе бројките стануваат реални и мислам дека со самото това, значи, математички може да се направи модел дека оптимизмот не е само на надеж, него врз база на бројки. Видите, неколку дена пред завршетокот на годината се очекува да бидеме повеќе на оптимистичката страна на работите, но мислам дека има ризици за македонската економија, кои што некако недоволно се гледуваат. Дури некои чекори што се преземени од страна на тековната влада, например, за зголемување на даноците, одат наспроти очекувањата за влошување на економската состојба во европската и во светската економија. Првите знаци се веќе видливи. Моторот на европската економија, Германија, е одамна во забавување. Она што се случи во декември со пазарите на капитал, со берзата на Wall Street, намалување за цели 20%, нешто што е невидено во последните 50 години, навестува не така добра година и секако Македонија како мала, отворена економија е ранлива на економските шокови од надвор и треба владата и целокупната јавност, мислам и приватниот сектор, домакинствата и фирмите да влезат во 2019 година, значи да влеземе со отворени очи, да бидеме свесни за ризиците, за предизвиците и покрај проекциите за економски бум и така натаму, мислам дека ќе имаме некоја реплика на 2018 година. Апсолутно. Ние имаме проекција за раст на економијата од 3,2% и таа е остварлива.
бидејќи економијата веќе се придвижува, веќе во вториот и третиот квартал имаме раст од 3,1 и 3. Апсолутно тоа што ни е проектирано може да се оствари. Најважно е дека во 2019 година очекуваме нашите две клучни цели да бидат реализирани со можеби посилна динамика него годинава. Тоа се да растат платите во економијата, бидејќи мнозинството на граѓани живеат од своите плати, и тоа значи подигнување на нивниот животен стандард. Исто така очекуваме дополнително намалување на стапката на невработеност и таа да изнесува 20%. И последна работа би кажал дека 2018 ја одбележа придвижување на приватниот сектор. Ние очекуваме дека заедно со веќе придвижувањето на државната интервенција во капиталните инвестиции, дека растот ќе биде значаен и Македонија ќе почне да ги остварува посакуваните стапки на раст. Дали имаат основа тврдењата на премиерот Зоран Заев дека следната 2019 година ќе имаме бум на економски план? Видете, значи кога зборуваме за економски бум, ние зборуваме значи дека економијата ќе има повисоки проценти на раст и тоа граѓаните ќе го почувствуваат во своите џебови и со своите буџети. Да не заборавиме, реалната плата во Република Македонија оваа година порасна над 6%. Ако земете со самото тоа дека инфлацијата е 3 пати помала од порастот на реалната плата, се разбира дека животниот стандард треба полека да почувствуваме дека расте. Видете, не можеме да очекуваме и мислам дека е лага и лажна надежда даваме дека Република Македонија преку ноќ ќе го достигне стандардот на живот на западноевропските земји. Меѓутоа, да не се лажеме, па и трошоците на живот во западноевропските земји не се како тие во Македонија. Во таа смисла, јас сум многу задоволен ако расте нивото на плати во Република Македонија со 5-6% повеќе од процентот на инфлацијата. Тоа значи дека ние брзо ќе напредуваме во животниот стандард. Кумулирањето, да речеме, на некои активности нереализирани во 2018 година, по инерција ќе има позитивен импулс во економијата. Подготовките за некои проекти кои што требаше да се реализираат од аспект на јавните инвестиции од 2018 година, а не се реализираат, напредуваат, реков по инерција, и тоа ќе придонесе како импулс за економијата. Реков дека не сум голем оптимист заради шоковите од надвор што може да уследат, а не сум сигурен дека капацитетот на администрацијата, почнувајќи од капацитетот на владата, на министерствата и првите луѓе носителите на економските политики, ќе напредне до тоа ниво да биде многу различен од она што веќе го видовме. Како што спомнав и предходно, мислам дека и 2019 година ќе биде една просечна година со една мала назнака дека јас сум на она попесимистичка страна на работите. Апсолутно. Јас го делам мислењето на премиерот. Зошто? Бидејќи ние во изминативе години направивме реформи, направивме придвижувања и сметаме дека во 2019 година со придвижувањето во интеграцијските процеси према НАТО и ЕУ, тоа ќе биде и дополнителен мотив за инвеститорите, посебно сериозни, големи инвеститори повеќе да доаѓаат и да вложуваат во Македонија. Ние кога сме во комуникација со големите финансиски инвеститори, прво прашање што не прашуваат дали сте, колку сте блиску до НАТО интеграциите, тоа значи безбедност и стабилност и значи дека ќе имаме многу поголеми приливи очекувани од поглед на странски инвеститори. Тоа е искуството на земјите од регионот кои што ги правеле овие чекори, например во Бугарија странските директни инвестиции се некаде се 2 пати или 3 пати се зголемиле како процентот од GDP во однос на некој период пред интеграцијата во НАТО. Апсолутно ние сметаме дека тоа е едниот од факторите. Вториот, веќе го кажа во претходното прашање, дека сега приватниот сектор ја движи економијата во 2018, а заедно со државната интервенција во капитални инвестиции, која што веќе почнува, со одблокирањето на оние големи проблематични проекти, може да се очекува дека 2019 година ќе биде многу успешна економски година. Тоа беа политичарите, сега ќе ги прашаме економистите што мислат и малце ќе прокоментираме.
А во студиово се економисти кои што не држат ни една страна, во изминативе десетина години бевте неутрални, дававте и критички и позитивни мислења за владините и за останатите економски политики, што ни дава за право да веруваме дека вашето мислење и понатаму ќе продолжи да биде објективно и ќе може да ги прокоментираме политичариве. Господине Петрески, слушнавме, што слушнавме, ќе бидеме ли малце побогати во 2019? Очекувате ли вие, има ли такви сигнали дека нашиот животен стандард ќе се зголеми? Па видете, значи јас се согласувам во делот дека она проектирана стапка на раст од 3,2% барем од денешната перспектива се чини остварлива. Меѓутоа, тоа е на некој начин, сега да кажам, банализирање на дискусијата. Затоа што она што нас ни е потребно за осетно да се зголеми животниот стандард и како што беше кажано од носителите на политиките во прилогот, да тие значајно осетат по нивниот джеп во позитивна смисла, да имаат повеќе пари, нас ни требаат многу повисоки стапки на раст, да речеме 5%, како што е тоа запишано во самата програма на владата. Сега таа бројка некако гледаме дека исчезна од дебатата и се сведува на тоа што е проектирано. Така што јас би се сложил дека она што ќе го видиме во 2019 година во дел ќе значи пресликување на годината која што ја оставаме зад нас. Меѓутоа, реков и предходно, благ оптимизам внесува најавата на владата дека тоа ќе биде економска година, што значи дека економијата да се издигне над сите останати прашања, затоа што она што на крајот е битно за граѓаните е нивната живеачка. Но се уште ми недостига тој елемент да видиме на што ќе се потпира тој, да го наречеме, економски бум што се најавува. Господине Николов, може ли повисок животен стандард со повисоки даноци? Вака, прво сакам да кажем дека нели изгледавме тројца представници, 20 представници на владата и еден представник од опозицијата кој што беше министер за финансии сепак. Мојата оценка на ова што тие го зборувате дека сите тројци се во право. Значи, првиот представникот на владата е во право кога вели дека тој медиумски не искомуницирал што правил оваа година. Моја препорака до нив е помалку да се фокусираат на медиумско представување, туку да си работат работата и сите оние да ги спроведат и да се обидат овој пат кога е во делот за капитални инвестиции, крајот на 2019 година, да ги барем просекот да го задржат од последните 5 години, некаде меѓу 70 и 80%. Второ, за тој дел, моја порака до нив е да поработат малку на ефикасноста на расходната страна на буџетот на Република Македонија, кој што емпириски е докажан дека од прилика 40% има неефикасност. Тоа значи за секој 100 евра кој што тие ќе вложиш во системот преку буџетот, влегува во една црна дупка и на крајот излегуваат само од тие 100 вредност излегуваат 60. 40 се губат. 40 се губат низ системот, низ ефикасност. Многу пониска ефикасност од она што има Република Македонија со бенчмарк земји кои што се слични на Република Македонија. Тоа е пораката за представникот прв на владата. Во право е министерот претходен за финансии кога вели дека ризиците треба да се земат во предвид. Видите, вие имате зголемување на каматна стапка на федералните резерви на Америка, тоа значи дека капиталот ќе се движи повеќе кон Америка затоа што доларот станува атрактивен за да вложите во него. Имате веќе во Република Македонија економијата не е само корелирана со домашниот политички циклус, туку се повеќе станува корелирана и со политичкиот циклус на Брисел, а идната година ние очекуваме комплетно нов Европарламент, комплетно нова Европска комисија. Сите оние актери кои што силно влијаја политичко, а индиректно и на социоекономијата на Република Македонија ќе ги снема од политичката сцена на Европската унија. Значи, тука овде ќе се создаде голем вакуум. Тоа може да биде или добро или лошо за Република Македонија. Зависно од тоа политичарите во Република Македонија како ги фатиле конците за тие да решават за судбината на граѓаните на Република Македонија. И третиот министер за финансии нема причина да не му верувам дека и мислам дека ќе постигнат 3,2%, но
моето прашање до влада на Република Македонија, еве и до сите нас овде е, еве и да предпоставиме дека сите ќе се исполнат. Да предпоставиме дека буџетот на Република Македонија ќе биде реализиран онака како што е планиран. Да предпоставиме дека ќе постигнеме не 3,2, еве 4%, еве 5% економски раст. Прашањето кое што треба да се постави е дали граѓаните на Република Македонија ќе имат поквалитетен живот или не. Затоа што економскиот раст мерен преку бруто домашниот производ апсолутно нема никаква врска и е во Република Македонија тешко да е корелиран со потребите и барањата на граѓаните на Република Македонија за поквалитетен живот. Видете, со ова ќе завршам. Пакистан, Индија, тоа се држави кои што го искористиле економскиот раст, каде што не воделе сметка преку Кина исто, со големо загадување, со загадувачки индустрии, значи така го проектирале економскиот раст, за да може да стигнат до оние на ОЕЦД државите. И тие со тоа го правеле со одредена продуктивност. Република Македонија, ако ја споредиме со тие држави, загадува, има ниска продуктивност и на капиталот, и на работната сила, а не ги постигнува тие стапки на економски раст. Значи, ние не можеме да се споредуваме со приказните во смисла, ај сега ќе оствариме висок економски раст на уштрб на загадување на околината, на уштрб на екстракција на суровините кои што ги има, минералните суровини, рудници. Тоа е она што треба да се смени, да се промени. Но останува прашањето дали препознавате здрава економска политика. Господине Петревски, ги слушаме ова веќе со години, вакви најави, вакви буџети. Едноставно, дали препознавате дека сменета е играта во целиот систем? Дека можеме да се потпреми и да почнеме да остваруваме некој подобар живот за граѓаните? Ја препознавате ли таа нишка или не ја препознавате? Видете, здрава стратегија за економски развој на Македонија е она која што се потпира главно на извоз, затоа што ние сме мала економија, сиромашна со ресурси, немаме излез на море и така натаму. Значи, ние како можеме да го зголемиме доходот во државава само ако продаваме нешто надвор и ако го продаваме поскапо, што значи ако во него да кажам, вложеме повисоки вештини и тоа го продадеме, а некој сака да го купи за висока цена. Понатаму второстепено е прашањето кога ние ќе го зголемиме доходот, како ќе го распределуваме со политики за минимална плата, за прогресивен доход и така натаму. Меѓутоа, она што се уште мислам дека само лебди и во сите овие дискусии на носителите на економските политики е токму овој прв момент, дека ние не сме доволно фокусирани на создавање додадена вредност. И видете, така генерирате лоши очекувања. Значи, граѓаните не сметаат дека повисоките плати треба да излезат од некаде, дека треба да произлезат од тоа што ние ќе продадеме повеќе и потоа ќе може да поделиме повеќе. Значи, и тука ја лоцирам одговорноста и кај носителите на политиките дека треба да работат за да таквите очекувања се сменат, затоа што рековме, во моментов имате голема дискрепанца помеѓу очекувањата и резултатите, а така доаѓаат и големи разочарувања. Господине Николов, дали добивте впечаток, поправете ме, бидејќи ја го добив, дека тежиштето на економската политика од растот малце се поместува кон редистрибуција на богатството, односно на приходите во буџетот, едноставно се пренасочуваат повеќе кон социјални програми, наместо да се насочуваат кон правење економски амбиент, кај што ќе можат фирмите, приватниот сектор подобро да работи. Дали го добивате тој впечаток? Има два простори на анализа. Прво е дали има одредени системски измени и второто е дали во тие има или нема системски измени, дали тие трансфери се зголемени или се намалени. Проблемот не е во тоа вие да го задржите истиот систем. Сега оваа влада само ги продолжи системот на кој што почиваше парадигмата на економски развој на Република Македонија од претходната влада. Нема никакви промени тука, системски гледам.
Значи се уште продолжува странски директни инвестиции, привлекување на странски директни инвестиции. Ево овој пат, окей, нема да бидат ефтина работна сила, туку ќе се обидиме, ќе се обидеме да има и за високоплатени позиции во тие рамки. Но останува пак проблемот како тие веќе ги врзате со домашната економија. Исто така, пак останува проблемот на тоа дека не се води сметка, никој не води сметка, не се води грижа, например, пак ќе го повторам, за загадувањето кои што некои од овие индустрии го имаат и кои што во Република Македонија тие индустрии се протежираат. Дали треба да се укинат и едноставно не треба да се укинат. Што да нам се направи? Гледате сега, еве што треба по моје мислење. Република Македонија долго време е заглавена во оние средно развиени земји. Се обиде претходната влада нешто да измени, да направи една компаративна вредност, по тоа што ќе оди со ценовна конкуренција. И вели, ај сега ние ќе се обидеме со ефтина работна сила и со субвенции да можеме да привлечеме за да мрднеме економијата кон потенцијалот. Сега во овој момент, бидејќи се потроши фискалниот простор за тоа, се изгубија 10 години, почиваше на надворешно задолжување претежно, јавниот долг порасна за 3 пати за 10 години, значи нема веќе фискални простор за таа работа. Ако сакате да смените системски приказната, вие сега треба да одлучите и да донесете тешки одлуки кои што се однесуваат на образованието, значи да произведувате таква работна сила која што ќе овозможи на пазарот на работна сила повисока додадена вредност, такви индустрии или такви дејности во бруто домашниот производ, производната страна, да заживеат оние кои што ќе можат да почиват на висока додадена вредност. Ама за тоа вие мора сега во овој момент да донесете одлуки кои што се однесуваат на образованието, на здравствениот систем, на регулативата, еве на пример Управа за јавни приходи. Управа за јавни приходи се уште ја третираат како место каде што се собираат даноци. Тоа не е точно. Управа за јавни приходи е место каде што се води сметка да нема дискриминација и привилегирани во системот каде што се плаќаат јавни даноци. Како? Оние што си плаќаат даноци, тоа е и кон ова сега дебата за личниот доход и комплетна што велат тие реформа на даночниот систем. Значи, вие ако имате Управа за јавни приходи кој што нема административен капацитет, кој што има под знак прашање, еве сега системите преку ден не можете вие на електронските системи да ги користите на Управа за јавни приходи. Значи, ја не ги обвинувам нив. Само кажувам дека политичарите треба другаче да сменат перцепцијата на Управата за јавни приходи. И затоа што во 2019 година ќе се доводиме во ситуација да оние што си плаќале даноци пак ќе си плаќаат даноци, овој пат повисоки, оние кои што не плаќале пак нема да си плаќаат и со надеж дека во некоја иден период ќе бидат амнестирани за тоа зашто не плаќале. Па тоа ние веќе го гледаме 30 години. Затоа ја велам, нема промена, ја не можам да видам од ова влада тоа го очекував. Системска некоја промена, кој што па макар и GDP-то нека биде 1% раст, ама да видам промената во парадигмата. Ова е, само да се надополнам, уште е сврзано со уште еден клучен фундамент кој што е битен за развојот, значи не само за растот, туку во поширока смисла, владењето на правото и институционалниот квалитет што допира до оваа претходна дискусија на господинот Николов. Значи ние прво видовме, бевме сведоци дека не сме имале владење на правото, меѓутоа сега реформите во насока на враќање на владењето на правото ги придвижуваме многу тешко, дури и во рамките на оваа сама влада ние видовме неколку изблици каде што е владењето на правото доведено до прашање. Исто се однесува и за институционалниот кредибилитет. Значи, квалитетот и кредибилитетот на институциите во Македонија е сведен на нула. Тоа може да се види по реакцијата што настанува во јавноста кога ќе се соопшти некаква мерка, па макар била од технички карактер, или може да се мери по овие емисии што сега се појавија, каде што граѓаните се јавуваат да ги соопштуваат своите проблеми во емисијата и емисијата да ги решава тие проблеми, што укажува дека институциите не го прават тоа. Да, тоа е голем проблем. Ќе видиме дали ќе го решат во 2019, иако нема најави, се концентрирани на нешто друго. Време е за вториот сет реклами, па се враќаме со финалето од емисијава.
Како што видовте, тема во денешнава емисија е економијата во 2018 и очекувањата за наредната 2019. Еве го ставот на Стопанската комора на Северозападна Македонија по овие прашања. Да го видиме. А сега следува ставот на бизнис заедницата. Еве е оценката на бизнис секторот за 2018 година на економски план. Në përgjithësi, viti 2018 ka qenë vit I ndryshueshëm në aspekt të zhvillimeve ekonomike. Ajo që dua të them së pari është se ajo që ka karakterizoi vitin e kaluar është se disa ligje u sollën pa konsultimin e komunitetit të biznesit, siç është ligji për tatimin progresiv apo ligji kundër finansimit të terrorizmit, ku komuniteti I biznesit nuk u konsultua dhe ajo nuk është një praktikë e mirë dhe shpresojmë se vitin e ardhshëm nuk do të jetë rasti. Po ashtu kishim referendumin për emrin, I cili ndikoi dukshëm në investimet e sektorit të biznesit. Normalisht, ekonomia e Maqedonisë ndikohet shumë nga krizat politike. Në aspekt të investimeve kapitale është një nivel shumë I ulët si rezultat I projekteve të cilët qeveria I konsideron si jo të rregullta dhe problematike. Po ashtu ajo që karakterizoi vitin e kaluar është edhe humbja e mundësisë që të ndihmohet tregut të Kosovës me produkte të ndryshme gjatë krizës që kanë tani me produktet serbe, si mungesë infrastrukturës rrugore apo edhe terminaleve doganore të ndryshme. Ajo që është pozitive në fund të vitit është se kemi në aspekt të brutoprodhimit vendor kemi rritje pozitive në 2 kvartalet e fundit dhe nëse përfundon viti me rritje përsëri, ajo do të jetë një indikator se si ekonomia do të zhvillohet në vitin 2019. За годината што следи, 2019 година е оптимистична за власта, но какви се очекувањата на бизнис секторот? Ende jemi më të vëmendshëm pak para se të japim një vlerësim më koncis. Mendoj se në përgjithësi ajo çka shifet nga buxheti është se elementi social ende ngel I theksuar dhe në parim ajo është pozitive, rritja e pagave apo edhe pensioneve është pozitive për ekonominë, mirë po nga ana tjetër investimet kapitale duhet të realizohen në nivel më të madh. Tani edhe pse kemi rritje në aspekt të numrave edhe për investimet kapitale, vlerësojmë se shumë është në rëndësi kapaciteti administrativ që të realizoj projekte në nivel më të madh. Shpresojmë se viti 2019 do të jetë ato që thotë qeveria viti ekonomisë dhe fokusi do jetë më shumë në ekonomi se sa në politikë. Edhe pse këtu ekziston një rrezik I vogël që mos eventualisht aparati shtetëror aktivizohet edhe në zgjidhjet presidenciale. Do të thotë nëse kemi realizim të investimeve kapitale në një nivel mbi 80%, atëherë pritjet për rritje ekonomike do të jenë të realizueshme. Shpresa se këtë vit do jetë më pozitive rritja për faktin se sipas deklarimeve të qeverisë, gjitha projektet problematike tani janë zhbllokuar dhe shpresojmë që të jetë realizimi më I madh. Власта веќе најави дека 2019 ќе биде економска година и економијата ќе испорача позначителен раст. Но дали во владините политики бизнисмените гледаат дека има простор за толков раст на економијата и такви економски параметри? Mund ta marr një element ligjin për përkrahje financiare të investimeve, është një ligj që formalizon procedurat e dhënies së ndihmës shtetërore. Mirë po efektin real në ekonomi do e masim pas një periudhe më të gjatë, pasi që kemi mendime të ndryshme se a duhet këto biznese të përkrahen. Parim përgjithësi ekziston vullneti pozitiv të bizneset, procesi I integrimit në NATO jep një impuls pozitiv dhe besojmë se predispozitat janë të favorshme. Mirë pa do të japin atë efekt, mendoj se është ende herë që të themi. Господине Николов, која е главната опасност за економијата во 2019? На што мора да се внимава и што
е она што може да измести од колосек очекувањето? Ако вака се поставени политиките како што се сега поставени во 2018, мислам дека е најдобро да во 2019 владата не носи нови политики. Да се обиде ова што е поставено сега како политика, да се фокусира сите оние колку што е може повеќе да ги исполни, а во меѓувреме да не носи нови политики во ниту една област. Онамо каде што ќе има дополнителен капацитет, кај што ќе им се ослободи, да се фокусираат, да направат анализа на оние 2 години ќе имаат до тогаш, што е погрешено или што би можело да се подобри. Зошто да не носат политики? Затоа што владее фатик, умор на администрацијата, умор кај граѓаните од премногу реформи. Видете, Македонија у реформи од 60-тите години, таа не е од сега у реформи. Значи стабилност на системот, едноставно да одмориме малце и да спроведат на политиките или што за граѓаните, да земеме сите здив. Не можеме ние нон-стоп да се прилагодуваме на желбите и визиите на политичарите. Значи, видите, ние секоја година веќе од 2008 година наово ние нон-стоп треба да се прилагодуваме кон секој како што ќе дојде, како од него да почнува Значи, приказ. ова сега што го зацрта, да го спроведат. Да заклучам. Ова сега еве што го кажуваат по телевизии и како не убедуваат, да земат здив и да се обидат да го исполнат. Тоа е доволно. Тоа е доволно. И тука да застанат. И да се обидат, и тука ќе завршам, да се обидат управувачкиот капацитет на министрите да го врзат со административниот капацитет. Затоа што нивните желби, што се зацртани, тие треба да се трансферираат надолу. И ако тие мислат дека само со стратегија прајање е завршена приказната и со така наречените функционални анализи нивни, е завршена приказната, се лажат. Тука постои една администрација која што тоа мора да го трансферира надолу до граѓаните. Да, превод тоа, може би министерот сака да стигне до Марс, али администрацијата е на точак, па не се стигнува со точак на Марс. Господине Петрески, меѓународно некако како да се наговестуваат промени, ама на полошо. Има ли опасности на меѓународна сцена која што одма ќе се рефлектираат и во Македонија, бидејќи ние сме мала и отворена економија? Па да би рекол, еден ризик за економијата секако демне од она што се случува на глобален план и тука во европски регионални рамки. Всушност сега гледаме еден ефект од она што се случува на глобален план врз Македонија. Европската унија воведува царини за металите и за алуминиумот и тоа не е насочено кон Македонија, затоа што тоа е дел од пошироката слика која што отпочна на таков начин што САД воведоа царини за Кина, потоа и Кина воведе реципрочни царини, значи тоа е, да кажеме, би рекол, едно тектонско поместување на глобалниот економски поредок како што го знаеме и ќе видиме како тоа понатаму ќе се одвива. Овде на европско тло исто така имаме повеќе извори на неизвестности. Главно тука е се уште битна разврската околу Брекзитот, како тоа ќе се изведе до крај, што сето генерира една неизвестност која што веќе ја гледаме. Например, Германија во третиот квартал годинава испорача негативна, мала негативна, но сепак негативна стапка на раст. Во Италија имаме дискусии за преголемиот обем на буџетот, кој што се рефлектира во голем буџетски дефицит, а тоа ќе притиска понатаму на нивниот долг и така натаму и така натаму. Македонија не може да биде изолирана од овие текови, затоа што е мала економија, таа не може да влијае на овие глобални прашања, меѓутоа тие може да се следат и на нив навремено да се реагира во смисла да се прави стратегија како негативните ефекти од сето тоа за Македонија би биле што помали. Последно прашање кратко. Верувате ли дека некој во оваа држава може да прави стратегија како би интервенирале, како ќе би се поставиле ако дојде до вакви кризи? Гледате ли капацитет? Видете, не би рекол дека е потребно да се прави стратегија.
Доволно е да се следи тоа на оперативно ниво, што се случува со показателите на глобално ниво и показателите за крупните економии и да се размислува каков негативен ефект би можел да се случи за Македонија и што во таков случај владата би презела. Сега дали тоа се прави и на колку, да кажам, студиозно ниво се прави, јас не можам да кажам, меѓутоа сметам дека во економските министерства тоа е неопходно, затоа што инаку мала економија е оставена на ветрометина. Да, го поставив прашање, бидејќи малце ова со челикот не изненади, одеднаш штети нема, ќе има, па отпуштање работници ќе има, ќе нема. Значи, малце како да не изненади целава работа, затоа ви го поставив прашањево за крај, дали имаме капацитет да следиме вакви крупни... Владата требало тоа да го знае и очекував дека ќе соопшти некаков начин како тој ефект да биде што помал. Повели Мари. Да, на ова само да се надоврзам, бидејќи прашањето стварно е добро. Има ли капацитет? Не е прашањето, тие имаат капацитет, но гледајќи ја дебатата од представници на владата и од представници на секторот кој што е засегнат, пак и двете страни се во право, но сега GD Trade на Европската Унија си донела своја одлука која што се однесува на глобално ниво. Нашите локални играчи, владата е таа кој што треба да искомуницира со Брисел за да укаже дека ние поради нас не ја носите оваа мерка, ние сме минорни под 1% од она што би влијаеле на пазарите, значи ние сме прайс тейкер, ние не поставуваме глобалната цена на тие пазари. Од друга страна пак, овие што се представници на металната индустрија, па они што работеле до сега? Бидејќи ова трговска војна и поместување тектонски, како што Маријан кажа, на глобалните, како што ги ние знаевме, отворени трговски глобален пазар, што чекале тие до сега, би можеле да донесат тие некој ризик? Не може владата да ги решава сите проблеми, па и оние кои што се однесуваат на пазари. Или може би владите до сега ги навикнаа бизнисите па за да им ги решаваат, па они чекаа, па дојдовме до оваа позиција. Господа, значи, да, не е работата на капацитет. Така. Ви благодарам што бевте дел од Економски магазин. Овде се одјавувам за оваа емисија, се одјавувам и за оваа година. Се гледаме во 2019 со нови емисии. Бидете ми добро, останете со здравие и останете со вестите на Алсат телевизија на македонски јазик. Секој добро.